Добър ден, почитувани гледачи, поздрав от студиото на КТ телевизия. Вообичаен термин за утринска програма Нов ден, а ние продолжуваме со сериалот разговори за нашиот град Куманово и неговото богато историско минато. Како што знаете, Куманово е специфичен град, гледано од повеќе аспекти. Денеска Куманово ќе се обидиме да го опишеме од агалот на нашиот сограѓанин, господинот Драган Гарчевич. Еве, повторно гледате овдека на нашата маса еден куп фотографии. Ќе се подсетиме на оние убави денови од минатото, бидејќи Куманово има со што да се горде. Господине Гарчевич, добар ден, добро дојдовте. Добар ден. Мислам дека ќе ни биде потребно многу време да ги спокоментираме овие фотографии, бидејќи има повеќе области тука. Но еве, најпрвин да кажеме дека вие потекнувате од градско семејство, вашата мајка е стара Кумановка, а вашиот родител е некој официр, некогашен во ЈНА од Ужичкиот крај. Па еве, прво да ја прокоментираме господине Гарчевич оваа фотографија, значи одиме корен нана за што се вели. Кој се овие луѓе тука? Па фака, уште еднаш добар ден за вашите гледачи. Да кажам, вие ме представивте, значи по мајка сум кумановец од дотлянска фамилија. Овде што ја покажате фотографија, тука е моја родена баба, значи мајка на моја мајка, родена 1910 година во куќа, ова фотографија ако сакате после ја покажете, тоа е уште несрушена куќа на Гоце Делчев 41. Значи тоа е баба ми Люба, а тоа е нејзиниот брат од Вујко, дедо ми Ацо, иначе после преселен после војна во Пожаревац, кафеџија бија во Пожаревац и се бавил со коњарство, имал учество на трки во Пожаревац. Значи тоа е таа постара фотографија. Ова стара фотографија е сликана во денешно време во оваа куќа. Да, тоа е стара куќа каде што ми е родена и мајка и дедо ми Ѓорѓи и негов татко, значи мој прадедо. Но тука знам дека се родени во таа куќа из за среќа и се уште тоа куќа до гарнизон. Значи Гоце Делчев број 40. Над гарнизон. Да. А да кажеме еве, ти потекнуваш од семејство, твојата мајка скромна жена, меѓутоа твојот татко бил познат инженер во тоа време. Има проектирано неколку важни работи во нашиот град, па еве да ни кажете што вашиот татко има изработено за доброто на Куманово. Па вака, добро, татко ми е воено лице, не инженер, го инженерец, реков, да се разбравме, инженерец. Значи, само позив е бил минер по струка и градител. Конкретно, има многу работено, али за кумановци попознате се, оние дрвени мостови што ги е правил, дрвени мостови на влез во Кумановска бања, так. И оние дрвен мост на Шупи Камен на Пчиња. Значи, тоа вака што кумановци може да се сетат. Иначе, по сила на работа, на негов позив, е градел пуно патишта низ Македонија, Колина и така натаму. Вашата мајка што има работено? Моја мајка има завршена гимназија во Куманово, па е работела во почеток во Дим Черевица. Меѓутоа, во околности така нема кој да не чува мене и сестра. Оставила работа и завршила како домаќинка. Ева, да ја прокоментираме оваа фотографија. Па, поново баба. Каде ова стикано? Ово е исто пред оваа куќа, само уште не направена улица, ако се сеќа, после Кумановци се сеќа, тоа беше дол, тако звани дол, или под Серава. Така. А после, мислим, некаде 60-ти години е, и после оној поплави е направена и улица, Гоце Делчев. Значи, ово е во самиот дол, пред оваа куќа. Да, интересна фотографија во секој случај. Одиме понатаму. Е, сега доаѓаме, господине Гарчевич, вие имате
весело и безбрично детство, почнувате да се дружите. Меѓутоа, ова се вашите први почетоци, а редно е да ги споменеме овие луѓе од генерацијата. Ова е фотографија од крајот од 60-та година, почетокот. Од забавиште. Кои се овие луѓе? Тоа е значи фотографија од забавиште. Забавиште беше тогаш во Карши гимназија, на место на градинка сега. Иначе ова учителка во забавиште Рада Марковиќ, на познатиот професор Марковиќ, супруга. Да, обичен педагог. Он беше професор по српски јазик во Карадјич и писател, во тогаш. Иначе тоа се тоа моја друштво. Овде како ги препознам, еве го Мендол Зоран, Денко Дајлевски, Сретен, во технички прегледи горе. Јас Арсо, мислам дека е тука и така не ги видам. Добро. Треган Арсовски Арсо. Арсо, да. Значи ние сме од забавиште па до осмо одделение заедно биле тој дел во основно. Еве ден денеска зборуваат кумановци за вашата учителка, подоцна беше и моја учителка и на многу генерации, еден извореден педагог Рада Марковиќ. Рада Марковиќ, да. Многу вака и хумана жена и добар педагог. Да, и многу генерации произведено. И така. Одиме понатаму. Учителка започет. Е, сега доаѓаме до... Ајде, прокоментираме ова фотографија. Ова е фотографија, значи, негде во исти период, кога во забавиште, во тоа возраст, не праќа организиран престој на море во Црквеница, односно конкретно во Селце. Значи, во Хрватска. Во Хрватска, Црквеница горе. Значи, тој период, организирано ги праќаа деца на престој. Кои се овие луѓе на сликава? Па тоа се воспитачи таму, значи организирано не водеа, доктори, медицински сестри. Мислам дека, може би грешам, скроз десно да не е Александра Нумовски скакла или не? Не, не. Не, не, не. Тие се повеќе од таму, и овие наши што не водеа учители, само не ги гледам тие. Баш моја учителка не ја гледам на слика. Да, во тоа време Јадранското море беше пријатно. Така беше и организираниот систем, така овозможуваше да се... Ова е понова фотографија. Тука е една делегација од Куманово. Бевме гости на град Цетиње, 4 дена на средби на резервни воени старешини во Цетиње, а главна прослава беше во Колашин. Инаку тогаш во тој период се организира средби братство и единство на во сите републики и покрајини. Ово е конкретно значи во Црна Гора, делегација од Куманово беа еве го Кипе Драган Сазновски Кипе. Така. Зоран Георгиевски Лепитка, инаку зет ми јас и Живко доктор Зубар. Тие бевме представници од Куманово. И убаво се спомне. Убаво се спомне, бевме на шета горе на Ловчен, на Мозолеј и така натаму. Ова да не е некој избор на мис? Не, ова е моја стара мала и друштво дел. Кој се вели тука? Еве, тука е Ивчо Сода Вода, пред некој ден гостуваше овдека и Чичко му Круме во оваа иста емисија. Так. Јас, да, овие се помлади, сестра ми Тоде во Агрокуманово работеше, негова сестра Јагода, правобранител, адвокат, судија, обществено-политички работник. Така. Тоа све друштво од зграда. Иначе сликани во на базен во Бединје горе, ако се сеќаваат. Тоа имаше убав базен, убав и уредена плажа. Имаме фотографија, ќе го прокоментираме, да. Тој базен. Ова фотографија е доста интересна. Ова е помладу Вујко ми во на Вруќа Врода или Кисела Вода. Наша култна, и така ме водел, таму и ме... Ова сте вие на слика, така? Јас и мој Вујко, по-младиот. Стариот Вујко ми е Живков на автобуска станица, беше шеф. Ова е фотографија 62-а, мислам, година, дека е... Тоа се ми братучет и братучетка од Крагојевац. Меѓутим, интересантно е, видите каква е позадина. Многу убав парк, Долни парк беше. Таму имаше и кермес, имаше стази за шетање, многу убав цвеќе.
и така ги водевме гости. Пошто го пометите вие долниот парк? Било дека било многу убаво со зеленило? Па управо тоа го кажувам. Значи, овде кога се гледа на слика како убаво уредено, убаво стази, клупи, кермес, понатаму беше погоре и плажа, имаше два базена. Во тој период јас не сум се бањал тамо, горе во Бедиње, меѓутим имаше како тако постоеше, се полнеше од вода тој базен. Значи, убав уреден парк, стварно... И многу народ. Шете, и многу, пе тоа беше шеталиште едно обште так. За викенд, нарочно од недела, како по правило се идеше со родители да се прешетаме, да се поиграме и така. Одиме понатаму. Ево сега, имаше гости кои гостува овдека во... во студиото на К3, стари куманоци кои кажуваат, еве и јас паметам и вие сигурно, во минатото имаше многу снег, а благодарејќи на големиот врнежиот снег имаше многу организирани дружења пред зграда, пред училиште и така натаму. Еве ова фотографија. Ова е конкретно пред моја зграда, бивши стад на улица Димитрија Туцовиќ, ова е калдрма, се излегува пред општина тамо, односно пред сегашна пошта. Ова тука, сега да објасниме кај фотошуте тука сега. Кај Венцо. Кај Венцо, кај Венцо, извинам, да. Али тогаш не баш, не постоеше таја зграда. Мојата так. Зграда и ова стара Карши пошта. Значи во тој двор се игравме што велите снег, иначе калдрма беше калдрма, тука беше една кречана, доле беше адвокат Манчич, Дане Качак Сајджија, Шаиб Берберни, значи и влез во Хотел Кумано, односно со каче за позади Хотел Кумано. Како што гледате овдека, значи тука сме и има и девојче, сестра ми, Јагода, ова што реков, помали и поголем од генерации, меѓутим се дружевме и тој интензивна дружба беше, еве, ово е Аднан, Самет, продавница на Чели, Красни Джели, Чани, Чосе и така наред. Значи, мешано друштво не се гледаше многу од кај сме, кои сме и што сме. Многу дружење и многу играчки имавме на тој... Еве, може би ќе се препознаат некои нова фотографија и ќе се израдуваат. Ќе се израдуваат, тоја... да, убава фотографија. Ова е малку побледа фотографија, меѓутоа и таа кажува... И постара. И постара. Еве, тоа што го збориме... Инаку таа фотографија... Утрово, кога доаѓав нека студиото на К3, еден наш стар сограѓанин ми кажуваше за тоа ривалство Карап Мала и Соколанска Мала. Вели, во Соколанска Мала биле поголем број на звездаши, а во Карап Мала партизаноци. Дали е точно? Па добро, ако е постар тој сограѓанин, така ќе каже, а ние се граѓа ширеше, нарочно после 59-60 година, имаше покар, исто така карактеристични мали. И можам да кажем за моја генерација дека беше тарабара, изначено, звездаши и партизановци, нерешено. И оние по патриоти за Вардар, нормално. А вие за кого навивате? Ја за Звезда. И добро. Ајде прокоментираме ова. Конкретно фотографија е позади Скопски дуќани во двор. Ово играте джамли? Играме джамли, друштво тоа од прво негде оделение тоа друштво што ви реков Сретен, он живееше во таа зграда. Ете се дружеме и тие доаѓаја кај нас и ние идевме таму и идевме често да играме и фудбал во Колонија. Од таа возраст, отприлике, па така, во домот на Јанан, во тој игралиште? Во дене, во колонија. А, во колонија, колонија меѓу зградите, уште бефе... Да, мали деца. Пали... Не... Еве, повторно... Тоа е истата, тоа, она фотографија со... со само одека сте во Леѓешка состојба. Да. Зудите, снег колко имаше тоа. Значи, колко имаше, господине Гарчеви, снег во тоа ваше време? Вела, цела зима по месец, да? Фала Богу, тоа негде... Пред нова година, декември месец, знаеш, декември, јануар, февруар, тие три месеца беше ударно и полно непрекидно снег. Да, да. Еве и време изменето, како што гледате денеска, ноември, тие се во кратки ракави, седиме така. Ова е господа Гарчевиќ, ќе помисли некој дека е љубител на кревање на тегови, на теретана, меѓутоа Гарчевиќ овдека покажува љубов кон топката. Па ќе видите и низ други фотографии, неизбежен реквизит кај мене беше топка. Така, сум влюбеник во... Те сакале фудбал многу? Па, фудбал сум сакал од мали ногу, нозе сум играл. Ова конкретна фотографија е... Кој се велуја тука? Па тука е, исто од мала, ова е парк во бивши комитет на место сега кај што е пошта. И тука имаше убав парк, а позади беше народна техника.
позади комитет, е тука се собиравме ние. И тука овој например доктор Маци, негов син Марјан, во завод за јавно здравство. Во ХЕС. ХЕС, да. Така, други. Оние тој тука па мислам дека тука се мислим овој да. на Гиргијски брат му. Добро, они се помали од мене, ама ете, некој не стикал, не викал тука. Така. И... Ова сте веќе 65-та година. Тоа е фотографија горе без, значи уште не е автопат, на самата петля кај бензинска станица, чекаме автобус на некоја екскурзија да не водат во со моја фамилија, татко ми, мајка ми тука, некои роднини и деца пред мост. Горе да, на петля. Ова баш на мост. За Вранска Бања. На што дали вие во Вранска Бања на музика? Па ете, тогаш тогаш су помал, али после има периоди кога спишни. Мислам дека ова е господинот Зоран Лепитка. Да, и на мозолеј горе на Негош, ова што ви го рекол кога бевме на Цетиња, тие средби на резени старешини на Југославија. Така. Е, сега доаѓаме, ова фотографија мора да е малку пообјасниме. Ова е вашата генерација во техничко училиште. 69-та година. Тоа е 68-69-та, значи прва година во техничко средно техничко училиште. Професор. Тоа е професор одека позади е професор Живко Вујевски, професор по механика, покасно беше и директор на тоа училиште. Е тоа се мои соученици. Гиба да спомнеме некој. Па да ги спомнеме на пример само дозволете. Е, ова е Русе. Тоа е сега во Швајцарија. Новица. Татко му Кондурџија беше пред така. Уред. Потоа Мичо Јордан Јанков полковник, сега е пензионер, иначе беше долго време и во Комано ја соработувавме кога јас кога работев од дом на ЈНА и на Арама. Костич, Јовица, тоа се тие, јас ги набројам овие Куманоци, Томе Спировски, Мичо, овие што се од Куманово. Иначе техничко имаше доста дечки што се од претежно мушка популација, Ковачевски, Бранислав, Љубиша, Костадинов. Дали тука Крке. Беше и Драган Арсовски Арсо? Арсо не, Арсо ми е од прво до осмо одделение, во основно училиште, учеше во Средно земеделско училиште. Меѓутим, дружевме после и по фудбал и по некои други активности. Одиме понатаму. Е, сега ова фотографија. Исто е таа долниот пат со таа моја стринка од Крагојац и нејзиниот син Зоран. И јас, значи, 60-ти години, долниот парк прошетка ги гостувавме таму и ги шетавме. Долниот парк е бил на вистина изворено место. Култно место, да, за тогаш. Ова исто покажавме тоа позади Скопски дуќани. Овдека некој тагува за победа во Джамли и некој да, среќен. Да, па тогаш што беше и так, имавме и такмичење, па и... На што игравте? На колачи? Па, немавме ни пари за колачи. Меѓутим, ја така, на престиж, на такмичарски дух се развиваше од мали ноги, од нозе. Така, борбен дух. Да, борбен дух, да. Е, ова фотографија, тоа е, вашата фамилија? Моја фамилија, татко, мајка и сестра ми од Чачак, од Чичо сестра, како девојка, јас и моја родина сестра Милка. Да, убава фотографија. Каде во стикано? На Вруче вода. Во Пројаче. Доле, да. Тоа му зборува во фотографија. Значи, тоа е исто на музолеј горе, што ја спомнавме, со тие да. Учесници. Овие се школски фотографии. Значи, е, ова е во Браќа Миладинови, училище, од прва до четврто, учев во Браќа Миладинови, од пето до осмо во Караджич. Ова е учителка Марија Шутаковиќ, а ова е директорка Марица. Мажиќ тоа беше директор во гимназија. Така. И значи тоа, еве тука се Стречко, Црнотравац, Арсо, Потич, така. Многу ми нека се препознал во оваа фотографија. Ова е фотографија некаде на почетокот на 60-те години. Да, так. Негде 60. Како училиште беше тогаш Браќа? Па, централно. И тогаш се делеше Крстови Сирко и Браќа. Ева и ова фотографија. И беше нормално и престиж, и убаво да се учи, убаво, квалитетни.
Ова е баш исто, пред влезот. На главниот влез на браќа, исто учителка, еве го Арсо овде, ме прашавте, еве овде со кравата. Так. Пахли да драга на црни Јовановски тренер, рековедаш, него Шурак, па од замина за Загреб, па негова сестра, еве го Сретен, Дајле тука, Дајлевски Денко, генерација. Е, да не го заборам, Марковиќ, Владимир Марковиќ, за мене нај, од моја генерација, најталентиран фудбалер, да. Кумановo, за моји појмови, нај, апсолутно. Значи, тој ми е школски од основно училиште. Ти имале скромни услови за учење во тоа време? Велате една тетрадка, едно пенкало, чумбе? Чумбе, јасно. Олај, само што се завршува. Меѓутоа, педагозите се борија да ве учат, дека треба да бидете одговорни луѓе. Да. Максимални големи љубови, спомени. Чак што више не беа само учители, него беа и до два класа бевме во Браќа Миладинови, Миладиновци. Например, другиот клас го водеше Славко Симоновиќ. Да, познат спортски работа. Познат спортски работа, тоа сега. Он црпеше од овие деца, он црпеше и обично го водеше женски ракометни клуб, веројатно за него ќе имате повише во серијал, так. Што го спремате. Оно што е многу битно да се спомене дека имавте неверојатна почит кон сите професори, педагози, се имало ред и хиерархија во училиштето. Си имало поштовање основно и домашно, али тие пуно допринесе да се воспитава еден дух во едно. Еве ова фотографија. Ова е фотографија пред ова градинка што ви реков кај пионерски дом. Тука се организира, тогаш се организира оние карневали за поповод ден на Црвениот крст, па бевме во таа карневалска униформа и конкретно овде ке сме. Кој што ви јас, тој Драган Пахлина што е на ова е негова сестра, сега сопруга на Црни, моја така. Сестра и некој другарчиња, да. Одиме понатаму. Ова е показател дека во тоа време музиката и забавата било главен приоритет. Да. Добра дружба. Добра дружба со мои другари. Мои други, конкретно нова слика сме Оцко или Јовица Трајковски, покојни на жалост. Иначе беше спортиста, гимнастичар така. Познат и можда меѓу први после драп, да кажемо и он е професор по ликовно, билдер Кубанов стварно беше извајано тело, изваредно имаше како резултат на него бавене со гимнастика и бодибилдинг. А ово е Мими Паскал, доктор, интернист, друштво. Друштво, ово друштво сме заедно и ден денеска од 6 одделение. Колку што гледам овдека, гајба, пиво, пол и повеќе. Неизбежно, реквизити се тие. Е, и према години, према стики, види се. Да, помоле. Во кондиција, за све бевме. Так. Ова фотографија, по тоа издвоив интересантната, ова е слика на 65-та година, мислам, во, на Зебрњак. Пешке одевме тамо и со еден мој школски другар, сега е во Скопје, Александар Грковски. Да. Не беше тешко да одите пешке, не? Пешке, пешке тогаш. Не беше тешко? Не, не беше тешко. Со задоволство. И не само тој локалитет, али ете, таму е снимено ово. Так. Ово е вруче вода, ја и сестра ми. Исто, значи, 60-ти години. Постојано сте оделе во Кисела вода? Па, ја, за мене, ја сум заљубеник во таа, да кажам, после ќе објасниме и зошто. Да, после ќе објасниме и зошто. Од мали ногу имам слики таму, со баба ми ме водеше на онеја 2. мај и така. Каде ова фотографија? Ово е пут, стар пут за Ниспроевце, село, за вруќа вода, исто за некој за пикник, за изглед на 2. со, ете, комши, полна торба со јадење, даде, со јадење, пиење, после ќе видите и со татко ми се тајане, она слика таму. Так. Така, беше. Имаше такво организирано, такво дружење за почити, за паметење. Е, сега, ова е убава фотографија. Тоа е моја друштво што ги спомнав пред нас. Ајде, ги спомнав сите ове. Па, а иначе, наше место во тоа време, ние се дружевме
Некако сега, например, се основна работа е дружење во кафичи. Јас како гледам на так. Ова. А ние се сабиравме на Корзо, односно се сабиравме, ово е излог на Борово. Тука не беше собирно место на моје. Ово е баш моје друштво од тој период средњошколски и пред да одиме. Да ги споменеме овие луѓе, кои си? Па така, еве, од почеток идеме ово, значи Јовица, Оцко, што го спомнав, ово сум јас доле, ово е Мице, од Идничери Мице, ово е Зоран Мишковски или сега Лалич, голман во полнанак на Куманово, ово е Чедо на Јосе Табакана, брат му, ово е Модрак, ово е позади Мирко, мој старико, Маневски горе од куќа до парк, ово е Зоран и ово е покојни Тихомир или Ицегови кафе. И ово е Миле Пена, исто футбол играше добро Христовски. На Мара Нацева да. Е потомок, на директни потомок. Значи е овде кај 3, 6, 7, 10 па, луѓе така, друштво. Така, може да е еден, двајца фали, али тоа е, нема го Сода, Вода, Ивчо, Тенденеска спеда. Добри другари. Другари и така нераздвојни цел овој период. Ова е спомнен Костурница? Спомнен Костурница, значи една од дестинации да прошетаме, да се дружиме. Исто со девојки, исто тоа друштво, мање више исто е тоа друштво. Исти состав. Да. Да се вратиме малку назад. 61-ва година. Значи тоа е исто, бевме и комши, тие живеа ова Шурак му на Црни и негова сестра. Исто на горе видите спомен Костурица. Година 61-ва. Исто, тие има живеа кај музичко училиште на Цигарско Сокаче, ако се сеќавате. Ево, твој двор живеа тука беа, а јас во тоа време, во тој период живеавме на Борис Кидрич на улица, значи под гарнизон, улица што иде према уред доле, во куќата на новинарот, на дедо му, новинар Ванчо Михајловски, па негов дедо, кај него живеавме. Куќа сега е срушена, што е оградена сега на Борецки, тука беше таа. Еве интересно. И беа интересно било како сте биле облекувани. Па градски, скромно, скромно. Градски су кратки панталони. Тоа ми е друштво од техничко училиште. Дали за голубарство нешто или? Не, не, не. Ова е со ученици од техничко училиште. А бевме горе на слика на кај спомен Костурница. Иста прошетавме. Е, тука Јовица, Костич, Голуб, Аневски, Драган, починати е, Кубица починати, беше рукометарка добра, Верче, Ковачевски Бранислав, Ковач, Зајко, Томе, гимнастичар, отиде во Канада. Е, тоа сме друштво. Тоа е прва година Лила отиде во се мажена во Скопје. Значи, тоа е друштво од прва година техничка. Тоа е исто на 60-те генерација, да. Повторно се враќаме овде кога се окренати чаши и со добра музика. Тоа е дочек на нова година кај Мирко Маневски во дома кај него, а ова тука не се приклучат. Можда не е правилно, меѓутоа наши друштва се дружеа така беше околности такви беа со наша генерација до некои други друштва, така разменувавме искуство разноразни, нели нормално во тие години девојки ово оно, а овде ни се приклучија кога почна да студенти, а тие беа средњошколци, ово е Драган Маневски сега во Скопје, а ово е Чедо од простор директор. Бевме цимери после. Помлади се од нас, али нивно друштво Караджо, Арчи и ово оно со нас и доста долго време дружевме така. Се испреплетува. Може ли кажете, господин Гарчевиќ, каде вие во ваше време, кога бевте млад со овие другари, каде излегувате на игранки, на забави? Па, каде беше најповеќе? Обштествениот живот се немаше сега касно излегување, оно се сведуваше најчесто во саботи и недели, најчесто се излегуваше на игранки, заедно со девојките и така, најчесто во дом на ЈНА во тоа време, па потоа во Соколана, култна. Така. Значи, слушал порано имало тие игранки по фабрики, по монопол, али наши дестинација бева дом на ЈНА и Соколана.
Тука е да споменам, значи тој не е само игранки ово, него и еден културно забава живе се одвиваше во тие средини. И јас, например, многу убаво се сечам, како од ова воза сега што ја зборевме, како средни школец, во Домјана идев да гледам концерти. Значи, тој културно забавен живот беше и највпечатлив за мене во тоа време, беше концерт на Индекси, на Здравко Чолич, од Народни Тозовац, Бора Спужич, вака... Се легенди. Легенди, што да ви кажам. И многу други, али овие ги издвојувам како најкарактеристични, значи тамо се одиваше тој... Овие. Друга страна, јас бев и доста активен во тој период. Спортски нешто, покасно можам да ќе кажемо. Одиме понатаму. Е, сега ја тек до таа тема ја фактично и начнавме. Ово е кога игравме во Подмладок, пред кога дојде Петаковиќ за тренер во Кумано, кога влезе во друга лига. Ово е, значи, тука сме јас и Мишковски како голман, а оваа средина е, тогаш почна да играт, имаше многу добра сработка со војска. И командант тогашниот Живота Панич ги пушташе и доста војници игра за Куманово, али ово е конкретно Православ Прле, тако звани, беше центарфор, многу талентиран дечко, млад водник беше и со нас дружеше. Не само што играв препуно, и дружеше. Ова е исто на пошетка на споменик. Да. Исто тоа е споменик со наши девојки, така да споменик на Костуница и друштво. Да не откриваме детали. Па исти овие што ги спомнав, од тоа друштво се... Со ваши девојки во младоста. Е, ова е малце порано. Интересант, затоа ги издвоих тоа, кога тука е... Гроздобер, ама ова е негде 59-60 година, сега не сум точно сигурен. На Лојзе, на Трајко Самарджија, таткот на Дацо Самарджија. Тие ние сме роднини. И тамо немаше куќ, немаше ништо. Овој дедо, кај сега што е училиште Карпош, имаше една магаза, дедо Михаил. И тој ги возеше гројзе од тука, во Куманово на Мелење. Ово е Шкурто, во печатница работеше на учителка Јанка Мажи, на Борче, татко. Борче. Ово е, значи, Трајко. Ово овде кај Бране Сувка. Так. Беше Кирајдже кај Трајко, ово е татко ми, јас, тетка ми, моме на Сувка Чума. Значи, во тоа време да. Гроздобер било активно. Да, Саво Ковач од постари и така. Тоа беше доживјето, се печеше праси и тамо сите, и стари, и ракија, вино и така. Атракција е доживје, сега тоа, да кажемо, превазилена работа, меѓутоа многу интересат. Во кој место ова? Ово е сега од Карпош училиште, па према да се излезе вамо на кај црква. По тој пат, црква во... За некој Зебрњак. Де е Зебрњак, црква населба Карпош. Така. Е, значи по тој пат од десна страна. Сега тоа населба, тоа веше да, нема тие работа. Али, тоа само Лојза беа и... Е, исто тоа е тој Горојзовер. Ова? Тоа е, да видам, ова, тоа е свадба исто од Дацо, негова свадба и Виолета Сашкови, на негова свадба сме. Ово е негов братучет, професор на технолошки факултет, ово е Диме Трајковски, негов кум, ово е негов старејко Божинов, го знаете, так. Што играше за Кубаново. Ово е Чугур Чоко, јас, брат му од Скопје, Дацо, Снашка и мој кумашин, негов девер сега во Мирослав, сега е во Канада, иначе беше директор на Уминул, слога после Гаце. Тоа е друштво. Ова сме од основно училиште. Јас, Модрак и Славе, Славе Рисич, тој има ова коцканица, крши Скорпион. Так. Моцарт, што ја држи. Тој тога живееше во Бедиње, крши влез на Шавицеви и има чува коњи. Јас бев љубител така на сите спортски дисциплини, па меѓу друго и сакав многу да идам и кај него, јававме коњи во Бединје тамо према Лопот. Ова е мотор исто BMW. Со Дацо, па не е BMW, че жетка некоја, али имаше тој, така, беше и познат во таа возраст после гимназија. Татко му имаше BMW, стари германски. Татко му возеше Трајко Самарджија на автобус, што имаше
последна самарџиска работилница. Тоа е со него, значи таа слика. Овие две слики, таа слика е со една делегација, ова што ги водевме децава. Јас од секретар за народ одбрана бев задолжен да работам на обука, конкретно за сите структури вон оружени сили, значи вон ЈНА и овој. И меѓу друго беше и центарот под моја ингеренција, центарот Челопек. Со децава од тој центар победивме на републичко такмичење, па бевме на сојузно такмичење во Звечево, Славовска Пожега. И тамо е тоа една делегација сликана. Добро се поминате. Па и убав повод и убав поминат. Поминавме, убав и така. Е, сега да споменеме, да споменеме овие ваши колеги со кои го проведовте работниот век во... Прво работно место ми е, после завршување на факултет ми е Обштински штаб за територијална одбрана. И ова е на прослава во дом на... Кои се овие луѓе? Ова се наваѓаме во дом ЈНА, тога се славеше 22. Децембар како ден на ЈНА и ден на територијална одбрана, а ово е колективна Обштински штаб за територијална одбрана и со жени. Ово беше тогаш началник Ангел Величковски, ово е Джимре Миле со жена му, ово е Джокица Лукаровски, учесник на приредба за 22. Ово е Митјо Фирц Фортунац со негова жена, ово е Драган Христовски Дибек, ова е наша секретарка Олга, жена му на Ангел, Лиле, јас и моја жена. Значи во дом на ЈНА, негде, мислим дека е 79-та година. Убава фотографија. Да. Добро. Јас реков дека многу време ќе не биде потребно, меѓутоа еве мора да го испочитуваме редоследот. Па сега се пал да се вратиме на ова што она што зборувавме. Јас и татко ми 60 години вруќа вода. Култно место за викенди, за прослава постојано со што рекате, мезе, пиво, дружење со пријатели и роднини. Ова е фотографија во средноземелско учиниште на некое такмичење бевме со нашиот класен раководител од Вукарадич, пето одделение бевме. Кој беше класен раководител? Момчило Тасич беше. Барджич после тоа, после него и така. И други, али конкретно ова е пето одделение на некој такмичење во земјоделско училиште. Ова фотографија е сликана од малку интересен агол. Меѓутоа, еве да објасниме на граѓаните на Куманово, каде точно ова? Ово е од моја зграда, што ви реков, над Старт, значи на улица Димитрије Туцович, број 2, во позадина тамо се гледа влезна општина. Општина, така. Значи се влегува, од тука се влегува, тога беше Коцка, а се влегува по Калдрма, по Димитрије Туцович, овде беше Платон наша, пред наша зграда, овде кај беше Кречана, ова е куќа овде кај на доктор Жарко Алексовски ушти, тука е роден тој, тука живееше комшија. Овде кај беше адвокатска канцеларија на Манчич, Шаиб Берберин и Билебребджиница, Карши беше Дане Качак Сајджија. Овде кај пред зграда, ова е мајка ми и една комшика и јас ги сликам од мој така спрат. Аматерски мој. Аматерски, да. Предноку спомнавме за незаборавниот базен во Бедиње. Еве да го прокоментираме малку поопшено. Па, така, да се подсетиме, базен се наоѓаше на пред Кожара, на пат за Лопате и Опае, тамо за Матејче. Од десна страна беше ограден, убаво среден, со кабини, со попратни објекти за забава, музика, бифе и култно. Погледате само од позади колко е тоа гужва на оваа слика, колко деца имаше. Значи, цело лето беше... Оние кои нема услови да идат, цело лето тамо се преведуваше. А вака беше доста големо, имаше место. Имаше место и имаше, а за некој по-возрасти вака беше, така ја се сеќам на Нини Лалевски, мој прв иначе тренер во пионери во тогашниот КСК, беше уште тие помлади така момци видни, па имаше тромбалини, се такмичеа во скокови во вода,
И тоа беше атракција. А овде конкретно на слика сме Тоде овај на Јагода брат, јас овој дечко е сега во Скопје живи, еве го и Ивчо сода во да позади. Така. Значи едно од култните места за тој период 60-70 години, атрактивно место беше и тоа цело лето. Ова е на... А, тоа е слика кога појдов во војска. Иначе имам прво служено војска, после средно училиште, па после беш на факултет запишен. Кога се одело во војска, со денови се правило банкет? Да, се прави тие друштво, еве. Исто тоа старо моје друштво. А најтешко беше кога ќе се качи идниот војник во воз и другарите не го пуштат да оди. Да. Е, јас ќе кажам една анекдота. Сестра ми плаче и оној Зоре Резо, што го викавме, во претходни слики. И вика, не плачи, на мене ми е потешко од тебе, значи потешко од сестри, да што јас ке одам војска. Значи, еве, јас, Миле Паскал, оце, Кипе, Мирко и така. Добро. Тоа е пред мома ова зграда сега што се прави, што се реновира. А во позади сега позади, што е така? Дома. Тока да една сватба, на модрака, хер, ова е сестра се мажеше, па ние бевме гости. Кабинет. Па ете ги зедовме од музичарите. Да се сликаме весело. Така. Ова е исто, помал ден, али реков неизбеден. Ова е повторно Гарчевич во улога на Марадона. Да. Односно на Пеле во тоа време. Пеле во тоа време, после Пеле. Марадона. Па ни Пеле уште не беше, тоа е порано малко. Порано. Али... Погледавте ли Пеле во тоа време? Па малко, немаше тогаш комуникација. Овие... Како интернет сега, да. Како сега, али се сеќавам. И Пеле, како, за мене... Кој е според вас најдобар фудбалер на сите времиња? Упро тоа сакав да го кажам без да ме прашате. Пеле. Па мислам дека Пеле важи како е најдобар фудбалер. Марадона исто важи. За мој поимење на фудбал и Кројф, значи тие ги ставам 4-5, нормално сега Меси, Роналдо, ово, оно, али за мене Бекенбауер. Добро, малку поезија овдека. Па не е поезија, ова сме на факултет, ова е екипа, ова е екипа има стан со цимер бев со овој Чедо од простор, тоа е наш стан во Скопје. Па дошто друштво да ме види така исто да студенти екипе, да. Паскало, оно дружевме, значи и тука, средњошколци и на факултет. Тоа е слика во Скопје. Ова е слика после може да ќе се навратиме малце на тој спортски дел на мој од мојот живот. Ова е слика во Кумровец, бевме гости со многу јака екипа имавме на факултет од мал фудбал. И јас сум позалюбен во мал фудбал него во голем, меѓутим играв и едно 12 на година и голем фудбал. Многу јака екипа имамо играно во тогаш на Југославија имаше 11 факултети филозофски во цела Југославија. И се одржава така наречени филозофијади, спортски дел, стручен дел и така натаму, дружење. И ова е конкретно во Загреб. Значи, ове се од друштво, од факултет, односно таа екипа што игравме за тоа. Ага. А конкретно овој ни е Митко Котовчески, доктор, професор, иначе беше долго години шеф на катедра на одбрана во Скопје. А ова друга се, значи тоа е моја генерација што игравме во факултет. Од Скопје, од Битола, од Велес, од Штип и јас од Кумано, а после ни се приклучи од Кумано и Мошо. Он е после мене. Ова е 73-та година, 3 март, весела да. Дружина. Тоа е испраќен кај Зоран Мишковски, овој голманот, кај него дома, него го испраќава војска, ова е кај него дома сликано, исто моја друштво, комплетно. Така. Е сега, господин Гарчевич, да преминеме на вашиот дел, само што ова фотографија, ова од вашата куќа, така стара? А, она што ја представивме, она стара, ова е од друга страна. Од друга. Доле две соби, горе ова е чардак, за чардак имаше многу интересен тарија. Ујковци тука правеа друштво за 1. мај за тие. Тоа јас како дете се сеќам по чардак, по скали се идеше на чардак. Све тоа дрвено, видите, интересно. Да. Стара куќа, сигурно преко 120 години. Така. Интересно. Да. Тоа е ми сега до фудбалот Куманово. Знаеме сите дека било препознатив во фудбалски град, успешен на тоа поле.
Може да ни кажете нешто какви спомени вие носите од фудбалот, еве оваа фотографија направи ќе ја прокоментираме. Вака, прво да ви кажам, би сакал само со две реченици. Јас, значи моја младост е фактички овие постари луѓе што гостува овдега во ваша емисија се сеќаваат малку порано оној период. Кога беше почна индустриализација, уште сиромаштија. Јас така го фатив тој период кога видна економски развој подем на Куманово, обштестен. Так. Во тоа време големи фабрики, јаки фабрики со јак стандард за тоа време изградба на спортска сала, на дом на култура, дом на пионери, секоја фабрика имаше фудбалски клуб, културно-уметничко друштво, значи можности за издигање за спорт. Тоа е посебна так. Приказка, интересна работа. Али конкретно сега да се вратам. Која е ова фотографија? Ова е фотографија негде од моја мала, вие спомнавте Карап, мала и Соколанска како познати во ту, порано, а ви реков после имаше повеќе тие мали и се организира фудбалски клуб и Совка организира доле на стадион турнири. И сите мали се пријавувавме и зедавме учество. Е конкретно овде е баш моја мала и сега ќе ги ете на брзина представам. Ово е Моме Ребица. Добро. На Сувка брат му. Голман ли беше тај. Ово е Такач, сте го чуле, играше. Силвестар Такач. Такач, да, по Такач има Прекар. Прекар. Добро. Ово е Маншо, ово сум јас, ово е инженерот Драги Јосевски, од Шраницеви, ово е Ѓорѓи на Маншо брат му, ово е доктор Жарко и Бране Сувка и ово е Цане Спасовски Станко. Добар фудбалер за мене, еден од најдобри од моја генерација. Фудбалери што играат во Реал Мадрид. Да, да. За оваа екипа може да кажеме... Па добро, сега, али и доле ни беа тие големи екипи, во секој случај, Милано, Мадрид и така. Ова е, ви велам овој просперитет во обште во подеб. Добро, се, кај беше на фотографија би сакал да прокоментираме, вие го споменувате Петаковиќ. Да. Куманово 70-ти години успешно се представува на фудбалско поле. Меѓутоа, кратко играше во втората лига. Дојде Петаковиќ, се ангажира многу фудбалери, имаше многу пари во тоа време. Многу контроверзи ден денеска во јавноста. Куманоци велат, Петаковиќ направи лова, некои го критикуваат, некои го фалат. Некои велат дека многу пари биле потрошени. Меѓутоа, факт е дека во тоа време најголем успех учество во втора лига и тоа беше фешта кога ќе се одеше. Јас играв во Подлодок во тоа време и тој правеше после некоја селекција, после прерастаме, па пројдавме, се формираја региони, имаше општинска лига и региони, ова е слика од регион. Меѓутим, за Петаковиќ ги воведе, значи, и Кумановци што имаше, генерација на Диме, на Дацо, на Чиково, но таа генерација, меѓутим, ги вклопи војниците Секулов, Боржинов, Вукелич, Талпа од Скопје од Југококта дојде, Джоко Цветковски судијата, Цветиниќ и Бранеше. Цветиниќ, фантазија од голмана. Да. Јас му имам даден на еден тренинг гол, па сум се радувал како мало дете. Цветиниќ беше величина. Меѓутоа да споменеме... Сиде брат му Садиков. И легендарниот наш Старејко. Старејко е па посебна приказка за Куманово. Изворен значи, футболер. Футболер, футболерчина. Тета што можеше да биде па дете, воја маса. Тогаш немаше многу услови за излегување надвор ова седина, меѓутим, солидно. И Кумано е дали прорасен. Тоа што нека Старејко е бил во Трешника во Загреб на преговори? Ја, он е постар од мене, постар генерација, меѓутим, јас сум се дружил и приватно со него, знам дека е бил, дали две сезони е бил во Трешневка. А ова е Југ Турист, како јако предпријатие, му дадо од ова, да, пошто се формираше регион, ја бев регистриран најмлад фудбалер со 17 години во тогаш Вардарски регион. И на која екипа, позиција играте вие, господин Гарци? Нон-стоп десно крило, исклучиво. А, значи, тогаш ги собра од овие општински лиги, гледате по квалитета и забра. Кои се овие луѓе? Епа, еве, на ова капитетни беше тогаш Лјато, ова Лјато, Филиповски, овој Гоман, Чаче, Чавдаревиќ, Центрахал, овој отиде за Француска кројач, беше Саво Шљакер, Пурка, Томче, Чале, војно лице, со мене учеше техничко училиште, пред да оди на академија, остана во Белград на академија, како предаваш Букал на Старејко му брат, многу добар фудбалер, само така неуреден живот, Дипо,
и јас. Имаш еден Букал во Босни и Херцеговина, а ово е втор... По него сте и викаш... Бог е тега страшен. Страшен, со глава. Само викам, немаш услови да си изјава. Иначе ово е, много интересантно, ово е сликано доле, тренинзи ги правевме на помошно игралиште, кај сега што е Светлина. И ја викавме Блатуша, много кал имаше. По Зеница Блатуша. Е, сега доаѓаме до оној момент кога мора да ни раскажете една работа. Вие донесвате одека една брошура за нашата Кумановска бања, која е многу позната по своите лековити својства. Може да ни раскажете конкретно што на вашиот татко Кумановска бања му помогна? Па прво, јас кога разговаравме за гостување во оваа емисија, така. Реков дека Кумановска бања е дадено, што се вели од Бога, нешто Божја дар, да, Божја дар, што на жалост никако не е искористено со години. Јас доста така имам неки литература, нешто и знам за незе, и ете, не вржават споменик низ овие слики, видовме, од мали нозе сум тамо и ден денеска пијам вода, 25-6 години без прекин, исклучио таа вода пијам. Е, што сакам да кажам, зашто потенцирам и со ова на еден апел да дадемо, ми се допадна она што почнате со доктор Кочо, оној вашиот гостин, за бања и би предложил, и би сакал да предложите со некој серијал и да се потикне нешто да се направи повеќе од таа бања. Иначе, откако знам, увек е така лоша, лоша состојба. Сега се малку поуредена. Па добро, али тоа не е ништо у однос на други бањи, како отидео напад на Бишегра, например. Е, сега само ќе кажам, дека за ова бања, не само што ја сакам или нешто, него има сертификати докажани на институти во Белград, во Скопје и во други центри. Меѓутим, најголемо признание, односно највпечатливо е дека имаме сертификат од Институт за термоминерални води во Цирих, што директорот годину и пол негова екипа и тој директорот што е на тој институт, за наша среќа Кумановски зет, доктор Жугич Радован, има испитување, значи темелно испитување на вредности на овие терминерални води и имаме добиено сертификат дека таа е една од најдобрите бањи со својства на вода и ја споредува со води во Карлови Вари и во Виши, како најдобро рангирани бањи во Европа. Тоа доволно кажува каква е тоа вредност. Меѓутим, ово што иначе датира испитување се почнети 20-та година. Доктор Чербак е препоручено тогаш, па е нешто експлоатирано, после Балканските војни е дадена под концесија, па е уништено, имало базени 13-та година. Во бања. Значи, ово го кажувам чисто сите овие луѓе што ќе негде што гледат, што знаат. Податоци, да. Да, а меѓутим тоа е верифицирано. А еве ја мој, значи, лековите својства ги има и имат и наши некои доктори. По едно време се водеа, имаше лекари во Куба. Имаше услови да се развија, меѓутим пропадна некако и не можеше да се развија, на жалост наша. А само 3 километри, тоа го нема нигде, на 3 километри од центар на град, да имаме таков драголј. Сега да кажеме, вашиот татко има големи здравствени проблеми. Па, добро, сега ќе ви кажем за тоа, ова е. Како што ви реков, тој беше по струка инженерец во војска и кога беше, од прв ден кога беше земјотрес во Скопје, по сила на работа, тој отиде во Скопје и година и пол беше тамо, без доваѓање, еднаш месецно. Еве, тоа признавам. Сега ќе ви кажам, зашто? Значи, тој учествуваше од прв ден на расчистување и на градење на Скопје, година и пол дена. Ово што го покажувате сега е плакета за заслужен граѓанин, значи заслужен граѓанин на град Скопје за негов допринос во изградба на Скопје. Тоа му е дадено 65 година. Меѓутим, што сакам сега да кажам? Значи, секој дневно еднаш месечно доаѓаше од Скопје во Куманово, да се види со фамилија оно, и мислим се оболе од тежек облик на гастритис, односно војничка храна, конзерви, оној казан теренски услови, а иначе тој беше многу крупен човек, негде 130 и кусур кила, тогаш 195 беше висок,
голем човек, меѓутим оболе и многу тешки овај манифестации на гастритис. Не можеше ништо да, да јаде, а да не поврати. И го воделе тамо кај едни доктори, а тогаш од цел свет имаше болници. Нели се градеше Скопје. И меѓу друго го одведат, пошто немаше лек, го одведат кај руски, односно советски. Во тоа време се тие правеле болница, мислим, Букуреш, дека е правена од една страна. И некој мајор, војно лице, доктор интерниста, рус. Го примил, што го погледал ово, оно, го советил ово, оно, и на крај, кога завршил некој лекарства, му препорачал болување, да одмори години и пол, бил нон-стоп на терен, му препорачал болување и го прашал од каде си. И овој му рекол дека живее во Куманово. И тој вика, овие не треба да ги пиеш, овие лекарства што сум ти ги дал, вие немате, вие уствари имате најдобар лек за тие болести, за стомачни болести, стомачни конкретно за гастритис, во ваша Кумановска бања. Пазите, рус, доктор, продава, воен доктор, и му вика, бол лек немате него да иде. На ште срце, и му дава месец дена болување, тој со точек свако сабајле, на извор, односно на овие чесми. После тоа беше упоран, још една година дена, секој сабајле пред одење на работа со бицикла, доле, и како со рака однесена конкретно за гастритис. Болешта, да. Да. Е, сега, тоа е... Тоа е. Е, сега, сосема при крајот, да кажеме дека вие сте многу активни на полето на Сдруженијето на диабетичари. Меѓутоа, јас ќе ве запрашам кратко, вие имате долго време диабет, многу лоша болест, на некој начин владе епидемија во светот. Дали сметате дека диабетот е опасен ако не се внимава на него на време? Па добро, да не влегуваме во стручниот дел, да, али со искуство е големо, негде 26 години сум диабетичар. И сама дефиниција на болеста е таква што вика дека ако се добро регулира, без обзир ако има, тоа веќе не е болест, тоа не е болест, туку е состојба. А ако не се добро регулира, па настанат компликации услед шеќерна болест, тоа е болест и тоа се многу лоши компликации. Сега да не влегувам во стручниот дел, јас бев доста активен. Како вие го добивте диабетот? Може да ни кажете ваше искуство? Па, моје искуство е конкретно... Кои се симптомите? Ке ви кажам прво како го добив, а симптоми, ке ви кажам, тие се стандарди. Го добив кога бев началник во дом на едно на работа ми беше дом ЈНА и при распад на држава тогашна, и професионално, и лично, вака, така, не би беше ни пријетно, ни свашта се, да не се навраќам на тие, да не кажам, и лоши моменти, свашта се дешаваше и јас тога, услед стресови, нервози, а и генетика малце татко ми имаше, тоа е се еден од фактори, значи стрес, генетика, физичка неактивност, мада бев активен физичке, али ова го потенцирам, тога го добив шеќер, значи во самиот тој период на распад на Југославија, на држава, го добив шеќер, односно диабетис, и од тога сум диабетичар. Бев на лекарства таблетарно негде 7-8 години, а после негде околу 2000-та година сум на инсулинска терапија. Иначе, активен, по тој основ, тамо се дружев, ме отидов и се активирав и бев 10 години доста активен, 8 години бев председател на Сдружение после Стоиле Атанасовски, мој колега, и мислам дека имам доста допринос дадено во да. Развој на тоа Сдружение со низа активности од тип на предавање, едукација, акции, многу луѓе нови откривме со тие акции и сум лично задоволен. 6 години бев и подпредседател на Републичко сојуз на Сдружение на диабетичари, значи и пошироко, не само во Куманово, цела Македонија. Контакти горе, многу сознание, значи не е страшна додека се регулира. Кога се испушти, онда е многу страшно. Директ удара на мозок. Па, чисто вака да ве прашам, верувате ли дека еден ден медицината ќе најде лек за ова? Па, мора да сме оптимисти за секое нешто и како што иде технологија, наука, се надаваме.
Сега за сега нема инсулин, един спас за овие што се на инсулинска терапија. Многу е потешок случај на диабет 1, бидејќи тоа е обично деца, ги има деца од раѓање, немаме време да сега да таа тема да се задржиме. Иначе јас тогаш нема како сојуз многу допринесуваме, меѓу друго и овозможиме да ни дадат овие лентици за и апарати за мерење, тоа е наша, ете да кажеме, заслуга на сојуз. Меѓутим, ни дадо овие кучи поголеми фармацевски донација за тие тип 1, што вика. Јас најмало дете што сум видел, што дојде да му дам донација во Радовиќ, беше 2 години. Дете со мајка дојде. Иначе, тип 1 е диабетес, тие се 2 типа. Тип 1 на оболени деца, значи што функција на панкреас во старт е... И нивниот живот е по-тежак, по-специфичен. Не, тежак. Секојдневно мерење на шекер, секојдневно боцкање по 4 пати. По 4 пати мерење. Контрола. Да? Значи контрола. Е, сега иде ова што видите, технологија. Се појавија некои пумпи едно време, тешко се добиваат, ме се појавија. Тоа се регулира и детето го носи тука. Скапа работа. Меѓутим и тоа сега има и понови типови контрола што се носат така. Меѓутим, сиромашна држава, се имаме квалитетни лекарства и инсулини, меѓутим застарева, се повише идат нови, еве сега скоро читав негде има инсулини што се боцка на 48 сата, многу голема привилегија за диабетички така натаму. Сакам да кажам, па да заокружам, таа моја активност 10-тина години, па се повлеков, уште сум активен член, али не на тоа место, и дека од општествени, сега сум и член на ова борачка организација како почитувач на придобивки од НОБ. Така. Таму сум активен во одбор, колко се може. Така да имаме време и за тоа да се занимаваме со... Господине Гачевиќ, благодарам. 63-4 минути разговараме. Овие фотографии ги презентираме на јавноста. Ви благодарам што дојдовте и ќе се видиме во некоја друга прилика. Ако имате некој дома нови сокриени фотографии, не ги донесете овдека. Па немам сокриени, ги имам, али да не оптеретуваме многу. Фала и на вас из да покана. Се надевам на некои така ќе ги освежиме на оваа моја генерација. Така, они така. Генерација да ги презентираме. Така. Почитувани гледачи, ете тука некаде е крајот на денешната утринска програма. Имате пријатен со нашата програма.